Добро дојдовте, почитувани гледачи, уште едно ново издание на Агроспектар, вашата емисија која што редовно ве информира и едуцира за квалитетно земјоделско производство. Темите кои што ќе ги одработиме во ова издание на Агроспектар се исто така во таа насока. Ќе говориме за состојбата по бранот со ниски температури, евентуалните штети, состојбата од теренот, меѓутоа и новини од фитофармацијата. Бидете и со ова издание на Агроспектар. Со нас е професор доктор Исто Вучков. Добро ни дојдовте. Добро дојдовте до вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Ниски температури, помина тој бран, сега имаме пролетни температури, иако календарски зимата не е завршена и по се изгледа можни се и нови изненадувања кога е во прашање климатската промена, временските услови и така натаму. Професоре, првично, како бранот кој што помина се одрази и може ли да очекуваме нови такви изненадувања со ниски температури и секако врнежи од снег, бидејќи зимата не е завршена? Точно тоа што рековте, еве, после тој ладен бран, каде што температурите во Република Македонија дојдоа и до минус 24 степени Целзиусови, во различни производни региони минус 15, минус 18, минус 20, со различни експозиции, и сето тоа шаренило, јас би го рекол, стручњак никогаш не би излегол да каже за процентот на штети од таквите нешто. Бидејќи тие екзактни испитувања, ние од метеоролошки аспект во Република Македонија ги немаме. И ако имаме од година на година се поприсутни микроклиматски разлики, иако за различни проекти се дадува тешки пари од Европската заедница за следливост на микроклиматските разлики како значаен сегмент за обстојбата на културите од една страна и за евентуалната појава на болести и штетни инсекти, што температурата, влагата и нивна следливост се важни фактори за успешна борба. Тоа е кај нас во Македонија мислена именка, се е тоа тотално вонка од надворот било каква контрола, и ние сега, еве јас имам ова слика да ја кажам, ако нешто најкорисно беше врнежите од снег и таа ниска температура, тоа беше за житата. Житата, пример во Битола, луѓето се крајно задоволни, бидејќи 30 сантима снег, и сега со перманентното топење на снегот, во таа фаза на братимење и еден добар услов за добивање на квалитетни приноси од житата. Кај другите култури, примерно во Битола ќе има најмногу штети, посебно кај виновите лозови насади, каде што се подигнати на пониски места и каде што таа конфузија од ниска температура траеше повеќе време. Значи, со еден збор, во Република Македонија штети сигурно ќе има. Бидејќи во различни региони, минусните температури беа со различен континуитет, тука штетите ќе бидат различни. Тука имаме зависност од асортиментот, од гледувањата, сите тие работи, но штетите ќе бидат секако евидентни, бидејќи, пак ќе го подсетам тоа минатата недела што го реков. Ова година виновите, лозовите насади и овошните дрвца влегува во зимување неприпремени, провоцирани од минатогодишниот дожд кој беше во август. И сега, потенцијалот на болести и штетници е голем. Бидејќи на таква температура, дел од тоа може да биде уништено, меѓутоа голем дел се останати живи. Сега, што е најважното, што е и цел на овие наши едукативни емисии, таа следливост на времето ја имавме минатата недела, оваа недела, што помина, како да не било ништо, 18-20 температура, и гледаме континуитет на исполнување на температурната сума на сите овошни и лозови насади. Тоа значи дека вегетацијата е побудена,
Соко движење тоа е почнато, тоа е веќе сигурно, и тоа овошни видови кај лозовите насади, но ние календарски имаме уште околу 20 на 25 колку дена таму до календарскиот до 22 овај март календарска зима. Но долгорочната прогноза со тие микроклиматски разлики кои ги следиме толку години, мислиме дека до првата половина на април ние ќе имаме ризици на можни промени на температурите, можни врнежи. Камо среќа, бидејќи хидролошката состојба е отчајна, иако очекувавме и е како добро подполнување на тој недостаток на вода, но врнежи уште треба, тоа е многу важно за заситување прво на полскиот воден капацитет на почвата и нормално акумулациите да бидат во една оптимистичка форма, за да може да очекуваме оваа година при пеколните температури кои ги имаме обично во јули и август, да имаме континуитет од снабденост на браните со вода и квалитетно и организирано наводнување. Што кај нас е исто така мислена именка во цела Македонија, и Струмичкиот регион, и Кавадаречкиот, има големо незадоволство од организационната поставеност на водостопанските организации. Каде што водата кога е насочна потреба, тогаш каналот се расипал, тогаш штрекуваат работниците, не добиле плата или други работи. Тоа само во Македонија може да се случи. Меѓутоа, не водат луѓе кои воопшто на аграрот не размислуваат 2%. Тоа сум веќе сигурен, бидејќи дали ќе ходжа, дали ќе моѓа, кој ќе стават? Не стават министер со практично искуство, што го чувствува стопанството, што го знае земјоделието и што ќе превземе најнеопходни мерки. И возврат на тоа, на таквата политиканство, е штрајкуваат оризарите, штрајкуваат лозарите, штрајкуваат тутунарите. Во Македонија нема област во аграрот што е, кај што луѓето не се подигнале да штрајкуваат ради незадоволство. И тоа така цели три децении. Цели три децении. Тоа е тој суштински чин што стално го збориме од самостојувањето, немање на стварна суштинска стратегија за развој, долгорочна стратегија за развојот на аграрот. Еве сега лозарите, тоа пак како повториме. Трифор мина, како мина, и сега они се пак во неизвестност. За кого ќе произведувам грозје? А имаме Министерство за земјоделие. Еве Бранко Азовски сега се дискутира како стопанска комора, како да е творец на земјоделието во Македонија. А не мрднала со мал прс. Точно 5 степ, само се родија 5 стопански комори, натрупани со административци, зимаат по 50-60 000 денари плата од буџетот и земјоделското стопанство си тлее и пропаѓа буквално. Сточниот фонд. Сите сфери се во еден пат, сите го чувствуваат тоа и гледаме од статистика, излегуваат некои податоци дека имаме зголемен увоз, извоз у ствари на производи. Абсурдни работи. Не знам која таа статистика, нека се симне на теренот кај што сме секој дневно, да го види земјоделскиот производител еден нека најдач кој е задоволен од тоа што работи на земјоделие и што има задоволство. Тој вика, морам да екзистирам, иако сум крајно незадоволен. Те се оризарите. Во своје време, бивша Југославија, Кочанското поле ја ранеше со ориз. И наместо да се тоа трансформира сега во една квалитетна, поусовршена форма и на производството на ориз, и асортиментот и се, површините рапидно намалени и цените обезвреднување на производителот на ориз. А од семка, да створиш производ, тоа за тие луѓе кои не водат е мислене именка. Тие не се свесни дека единствениот ресурс во Македонија кој може да понуди стандард
подобрување стандардот во државата, тоа е аграрот. Ние немаме друго богатство. И тоа Господ што ни дадал тие сончеви денови, типна почва и трудолюбив земјоделски производител. Тоа го стално збориме, но било која политика, таа црно-бела сегашна форма, ВМРО-СДС, тоа треба одма тие гломазни горе административни апарати, гледаме, партицизмот е на власт. Тоа треба се да се раскрчми, у Македонија си македонец и завршена е работа. Ги тоа ги нема и професорите, ги нема и оние кои што земаат плата да работат на едукација на земјоделците. Земјоделието буквално маргинализирано. Професорите во кабинетите создаваат некои идни генерации на агрономи кои што немаат ни а буква од познавање на земјоделското производство, меѓутоа за жал тие веќе дипломираат, тие стануваат идни стручњаци кои што треба да го усовршуваат аграрот. Како ќе се усовршува аграрот кога тие немаат основно познавање од земјоделското производство? Многу од нив не знаат и како изгледа едно производство на една култура. И професорот не излегол на терен да ја види состојбата од таму од кабинетски, ги демек надградува студентите, студентот доаѓа, ама точно без основен квантум на знање, кај што сум сведок на сето тоа. Сето тоа е трагедија која што доправа ќе се одразува, се уште е среќна околност што имаме стручњаци од ваша возраст, кои што се уште на некој начин се тука да помогнат, да кажат своји искуства, меѓутоа тоа што потоа ќе се случува е навистина голема трагедија, не само во земјоделското производство, тоа е случај и во сите останати гранки. Точно. Кога науката ќе го земе местото кое што припаѓа и дали ќе имаме капацитетот научна фела која што ќе може да се носи со оглед на се ова што го кажав, дека произлегуваат кадри кои што немаат доволен квантум на знање. Таа болест во Република Македонија по однос на формално правните работи е јако инкорпорирана во стопанството. И воопшто државата, кога ја гледаме, ние поставеност. Секој човек од страна Европската заедница кој гледа, вика, вие сте одлични. Зошто? Имате 6 универзитети, имате факултети, имате Министерство за земјоделие, имате Стопанска комора, имате Министерство за економија, имате се. И на крајот имате истурени подрасни единици. И имате фантастична услуга на производителите. Без да сватат дека производителот воопшто не добива никаква ни трунка стручност или помош од тие установи. А тие установи се на грбот на буџетот, а буџетот се отворува од тоа од производителот што ќе оствари и од него треба да земе 5 пари, он да зима 6000 плата, а производителот да се бори со јапонското јавко 8 денари, со грозјето по 4, грозјето 4 и така. Значи, изгубен систем на вредности формално правно постои, а суштински, теренски, буквално не функционира. Еве, ние говориме на тоа, критикуваме или... Тоа не е критика, тоа е објективен одраз на стварност. Ете, така, ја отсликуваме стварността. Зато да критикуваме. Меѓутоа, ништо не се менува. Три децении, значи 30 години, тапкање во место. До кога? Тоа го трпи земјоделскиот производител со фамилијата. Тој го трпи до моментот, до сега, кога веќе е видно иселувањето на младите луѓе. Недостатокот на работна рака. Сите тие работи се видат, а сега, пазете, при тие предпристапни преговори, преку 500 милиона евра, треба да дојдат на име подобрување на состојбата во аграрот. Да, меѓутоа и многу милиони евра завршија како субвенции, а не беа искористи, ефекти нема никакви. Нити е модернизирано земјоделското производство, да. Нити лозовите насади во голем дел се покриени со системи капка по капка, нити агротехниката се модерни, ништо. Тука е манипулацијата која прават
или таа или другата власт. Да, тие субвенции се социјална помош. Јас во многу наврати сум кажал. Сега има најава на нови средства, 7 милиони евра да бидат за тоа, за подкрепа на ова. Јас сум убеден оти од тоа производителот нема да почувствува. Доколку дојде тоа, тие преперки ќе ги гледаме политички. Тој е крив, тој е прав. А страда стопанството, страда земјоделието. Земјоделието буквално при еве сите планирања кои се било од која партија, земјоделието е ставено маргинално на крајот, ако нешто остане. Како еве последната расподелба на ресори. Каква расподелба на ресори? Тука мора на одредена област да дојде стручен човек. Дали е албанец, дали е влах, дали е македонец, не е важно. Треба да биде способен човек да ствари, да створи стратегија и креација за да има успех Република Македонија. За нив тоа е мислена и именка. Тие се на власт 4 години, за тие 4 години вика што ќе можам да спечалам, тоа е. После не ме интересира. Значи ја нема алката на трајност. После доаѓа нова структура на власта, нови персонални решенија, повторно од почеток. И 30 години тапкање во ово место. Не, тапкање тоа кое тоа е добро. Тоа не е. Ние имаме, имаме сега, еве јас сум сведок, оваа недела имав таква, мислам, сакав да знам какво е тоа мрзнање, кај зелката, кај лозијата, кај тоа. Има површини кои веќе не се работат и луѓето викат, јас не си ја работам нивата, не произведувам храна, некој да си игра играчка со мојата фамилија. За мене ќе си ја произведам, да видам докаде ќе стигна. Таквата идеја во главата на земеделски производител што произведувал 200 тона храна, а никој не го интересира, ходжа, министерот, не го интересира него сега во Струмица дека преко 30-40% зелката измрзна или ке цвета. Тоа е губито голем. Никој за тоа... Ке роди до година. Да. Сега, за виновата лоза, дали имате некоја информација од некоја институција да излезе да каже краиште има толку, тоа има толку екзактни испитувања да имат, да се земат овие екземплари, да се оди во лабораторија, имаме институт за лозарство, институт за заштита, земеделски факултет. Има ги сите на број. И тоа пази, на број и на бој со добар личен доход од буџетот. Не излегува он од оваа, нема спојка од каде му доаѓат тие пари. Така доаѓат од некој што произвел толку тона домати, платил данок, платил царина, ако извезува и тоа, и дека тие пари доаѓаат во буџетот, и дека оно таму взима личен доход. Тоа не е споиво кај него. И чак и незадоволен. Еве, Азески сега бара зголемување на плата на вработените во Стопанска комора, дека многу работеле и дека тие пари од 50-60 илјади се малку за нив таму за Бранко Азески. Со 40-50 години некој да го праша што тој има допринесен трунка за Република Македонија. Или има фарми повеќе во джебот, кога дојде ВМРО на власт се така политика, кога дојде СДС и се он тук. Каде е неговиот чекор да каже не може виновата лоза и грозијето во Кавадарци да се откупува по 4 дена и по 5 дена. Стопанска комора обезбеди контакти со тие, тие и тие земји, грозијето ќе се плати по 18 денари или по 20 денари. Тука има голем раскол, а тоа што го рековте, што најмногу ме боли за науката, кадрите што излегуваат сега, лично сум сведок, не треба некој да ми кажува како е што е, лично сум сведок дека е права импровизација во сите универзитети. Од таму, нека се направи тест од независна комисија од Европска заедница, кога добие агрономот диплома, да го седнат и да кажеме, ти си веќе дипломиран инженер агроном. Треба да одиш во производството, да дадеш допринос,
што си учил, што треба да спроведеш, нешто ново, да воведеш, за да успее беговал. Ако му дадат лист да ја напиша азбуката, дел од нив, две-три букви ке голтнат. Нема да ја напишат азбуката. А важи за дипломиран инженер-агроном. Јас имам сега интервју со неколку такви дипломирани. Викам, сега лабораториски ќе треба за анализа на почвата да знаеш како функционира азотот, фосфорот, калиумот, па за диагностика на болестите, што значи влагата, температура. Он ме гледа тоа, професор, вика, јас тоа викам, воопшто не го знам. Значи, јас треба да го примам, да го учам, да го едуцирам и да му давам плата. Каде е системот тук? Каде е да ми дојде студент, да ме восхите, да каже да, ќе воведеме тоа, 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 како нови методи. Еве, јас сум со своја година, со своја искуство, тоа што сум. Над мене сигурно има нови методологии што јас ги следам. И тоа дете да ми дојде со такви методологии, да каже, професоре, тоа ќе направиме тоа, тоа. Тоа ќе биде восхит за мене. Тоа ќе биде подкрепа да кажам да. Од универзитетите излегуваат квалитетни кадри и ќе имаме јако стопанство во сите сфери. Јас ќе ви кажам само една компаративна работа. Со докторирањето. Ја докторирав на нематодите. Како прв нематолог во Македонија. Па никој не го интересира дека нематодите се веќе вистинска опасност во производството. Тоа како да не е проблем. Во Калифорнија, кај што веќе на специализација, докторантот будно е следен и чим комисијата, пред комисијата ја брани докторската дисертација, тој мора да го имплементира тоа во производството и да го докаже дека 5, 10, 15, 20% го зголемил производството, таа комисија го верифицира за доктор по таа и таа наука. Со стрикните информации дека со таквото воведување на тие методики имаме ние подобрување на принос, подобрување на квалитет, јачење на државата. Ние во таквото нешто. Сега во Македонија. Еве сега заштитата на Македонија, во Македонија што е сведена на аптеките и комерцијализацијата. Па меѓу тоа имаме. Мене аптекарите, магистри, доктори на наука. Минатата недел. Професоре, сакаме да ве почастиме риба на кафана. Вика, што е работата? Се собрале 10 аптекари. Може ли да те замолиме нешто? Бидејќи мојот сервис функционира кога ќе дојдеш ти на основа преглед, диагноза и терапија. Наместо анализа на почвата, ѓубрење кое, колку и дали треба. Он вика, да не ги учиш, вика ти нив, значи производителите, што јас имам преку 3000 клиенти, да не ги учам јас нив, они да ги бричат. Значи да им дадат, земи 5 врејки, стави од тоа, прскај 10 пати, со тоа токсифицира производот, загадува почвата, што зборавме за зеолитите, ја учврстува почвата. Тоа луѓето од политиката или министерот воопшто не ги интересира. Јас, нашиот градоначалник, тоа го реков и за вашиот. Вашиот градоначалник треба да има на компјутерот да кликне са бајле од министерството, од подрачната единица, да знаат, врз основа на бројот на аптеки, потрошувачката, хектаражата, колку тони отров, пестициди, се трошат во кавадарци за виновата лоза. Тоа треба да го има како податок. Он знаеш ли како? Тоа не е мој делокруг на работа. Тоа е делокруг на Министерството за земјоделие. Еве ја подрачната единица. Чекай бе, градоначалниче, тебе те избира народот, што од кој екзистираш тука. Исто за Струмица. Струмица уште по-катастрофална. Оти таму пластеничко производство 4000 хектари. Таму се фрла и ѓубре и препарати два пати интензивно и повеќе култури се. И повеќе култури се одгледуваат. Значи, изгубен систем на вредности, случајни патници влегле во политиката со никаков квантум и капацитет и духовност за Македонија, дошле да се добро нафатират и политиката за нив е многу вносен бизнис. Тоа секој евидентно го зборат.
И вика, пред да влезе в политиката, немаше сол в очи, сега го гледа и он е тако, он е онако. За жал, това е македонската... Това е сгръбът на обичният граждани и сега сакаме стандарт, сакаме уредувай. Тук е треба от почеток да се менуваат да работи. Се менуваат много работи. Во насока на едукација, повторно нудиме новини од фитофармацијата, значајни за квалитетно, современо земјоделско производство. Едукативни емисии секогаш градуваме нешто ново, интересно за земјоделските производители. Но мора да кажеме дека треба нешто да кажеме и за она што е веќе устоличено и јас би го рекол од онај агрономски аспект спасител по одредени основи на земјоделското производство. И мора да кажеме да она што се случува како новост по однос на превентивното и куративно делување на одредени средства за заштита восхитува, бидејќи она едновремено контактно делување каде што пламениците со мицелиумот кога се инкорпорираат во овај делот од истот, тука веќе немаше никаков спас. Сега, во поново време, имаме на вистина многу квалитетни двокомпонентни решенија по однос на одредени болести. Па и штетни инсекти. Ние мора да кажеме од оној аспект од праксата, од теренот, од апликацијата и резултатите кои ги добиваме, одредени препарати ги нарекуваме спасител за производството. Зошто? Затоа што во поново време дојде момент на една вистинска творба од двокомпонентни препарати кои имаат и контактно, и системично делување, значи куративно делуваат, локализираат и навистина ни даваат елан да ако е пламната болеста, да ја локализираат и да за само неколку дена ние имаме рехабилитација на растението. Но сето тоа е една финеса што стручњакот, заштитарот, треба да ја знае. И не случајно велиме за некои препарати збориме дека се тие спасители на одредено производство. Зошто? Затоа што имаат широк спектар на делување, затоа се многу ефикасни и имаат брз ефективен дел. Денес веќе предпоставувате, ќе кажеме за една новост на овај хемомак, тоа е сигнумот, кој во последните неколку години веќе јас не ја наречувам ни новост, него како усталена работа, која посебно во градинарското производство, посебно во расадот производството, опфаќајки неботретисот, непитимот, неризоктонијата, комплетно тој на еден начин дава фантастични резултати. И од тоа што лично можам и персонално да го кажам, и одговорно како стручњак, за она новост, сигнумот во светски размери познат, признат. Во Република Македонија градинарите веќе потполно го знаат, овоштарите го сигурно добро знаат, и сигнумот представува една фантастична двокомпонентна
творба која е нешто секако во годината која следува ќе си го најде и ќе си го има своето место. Значи, тоа е право решение или спасител за многу габни болести во земеделското производство. Што е суштината на квалитативниот аспект на овој препарат? Сигнумот, морам да кажам дека веќе голем процент на производители без него не ја замислуваат заштитата во пластениците, заштитата во заотворено производство, бидејќи тој е препарат што се докажа со своите квалитети. Зошто? Затоа што боскалитот и пираклострубинот се една кохезија каде што целосно го опфаќаат растењето, каде што боскалитот, значи, со таа своја активна материја, спречува рптењето на спорите и фруктификација на нова мицелија. Значи, со примената, тој го укочува системот на пораст на мицелијата и тука габата веќе го губи оној елан за понатамошно нејзино ширење. И боскалитот, карактеристично е тоа што делува превентивно. Значи, се впива преко листот и се пренесува во растението системично, акрипетално, што е многу значајно. А пираклострубинот, тоа е фактички една новост од активна материја, од таа група, која навлегува во третираните делови на растението и потоа делува, значи, многу систематично со една трансмисија на самата во самото ово инфективно место. И на тој начин тој опфаќа, значи, го опфаќа и стадиумот на габата во која тој ја продрира подлабоко во самото растение. Со тоа тој се врзува буквално со возочниот слој и таму создава едно депоа од активната материја и со тоа го спречува понатамешниот развој на болеста. Значи, тие две компоненти се на еден начин во една заедничка кохезија на делување и тука болеста нема можност да просперира. Спектарот, мораме да кажеме дека е многу голем и со некоја си количина за од само 700 до 1500 грама по хектар површина, тој решава проблем од било каков напад од одредена болест. Која е значајната работа? Една од најзначајните. Значи, сигнумот со својот превентивен третман, фактички имаме фантастичен подобар ефект. И мораме да кажеме дека во градинарството, во овоштарството, во лозарството, тој е лидер буквално со сите свои перформанси. Што е значајно? Европската заедница го регистрира како еден од најквалитетните решенија, брзи решенија, ефикасни решенија за, значи, кој ќе фатеме од расадопроизводството, и не случајно тоа сега го збориме,
бидејќи почнуваат активностите со расадо производството и тука веќе ние имаме од самиот почеток на никнење на расадот имаме овај почетна појава на питиумот. Питиумот со мало невнимание може да предизвика големи штети. А со еден, ама точно мал, незначителен превентивен третман на расадите од пиперка, од домата, од краставици, питиумот буквално не може да одземе дел од производството, што знае понекогаш скапо платената семка, да ја за една ноќ изгуби производителот. Со превентивен третман, со сигнумот, тој го решава проблемот со подолго време и со висока ефикасност. Бидејќи, како што рековме, и боскалитот, и пирокластробинот го даваат оној заштитен и подолго траен ефект по однос на ефикасноста на делување. Освен питиумот, ризоптонијата, баналниот ботритис кој знае да предизвика големи штети понекогаш со мало невнимание, иако е секундарен патоген, ботритисот може да се да предизвика големи проблеми кај, да кажеме, кај виновата лоза. Тоа сиво гниење со само 1 килограм по хектар површина од сигнумот ние имаме фантастична ефикасност од тој банален патоген. Освен ботритисот, монилиите, значи и питиумот, што рековме, значи голем спектар, тој широк спектар на делување е одликата на сигнумот со неговото системично и превентивно делување и оној широк спектар на делување го дава суштината на квалитетот на овај и ефикасноста на сигнумот. Што е значајно при ова наше образложение кога збориме за сигнумот? Еве, морам да кажам од оној практично стручен аспект, нашата примена или нашата стратегија, тоа што Хемомак ја има и добро е што е така испражњава, со од практично стручен аспект, примената на сигнумот, секогаш од расадопроизводството, каде што целта треба да биде квалитетна, ефикасна заштита на расадот, добро ожилување на расадот и немање на присуство на тој патоген, што покасно со расадувањето на стално место во овај фолијата може да ни предизвика големи штети. Наместо тоа, ние со таа редовна превентивна заштита со сигнумот, ние имаме гарантирана заштита и здрав расад. Што е тука значајното кога го збориме превентивна заштита? Голем дел од производителите, овие наши едукативни емисии кои ги имаме, секогаш ние апелираме на тоа да производителот свати кога треба да биде загрижен. Но, таа навика уште трае. Дел од младите производители велат, во Србија имаше една изрека: спречити, а не лечити. И голем дел од млади производители кои веќе се под наша контрола, тоа го имаат суштински сватено и прифатено, бидејќи ако дал за една од некоја сорта краставица 15, 18, па и до 22 денари и купил 10.000 семки, дал големи пари, за само 24 сата оди и гледа 50% ги изгубил овие семките од питиумот. И тоа ги кај мене ја носе таблата: професоре, што да правиме? Еве, ми отидоа тие
толку пари изгубив, секоја семка кошта и така. И јас велам, тука е мудроста на заштитата. Превентивната суштина е најважна при заштитата на растенијата од болести, штетници и племени. Да спречиме, а да не лечиме, тоа значи, ние, производителот, буквално, кога треба да биде загрижен? Кога е производството здраво, тој треба со стручњакот да искомуницира и да каже кога да прскам за да го заштитам расата. Значи, филозофијата во заштитата, генерално кажано, ево тоа. Со таа златна творба од двете компоненти активни материи, тука ние имаме една убава синхронизирана работа. Кога тоа се со една максимална микронизација, расадот кога поникне се заштити од тие творби. Кога се испрска квалитетно со максимална микронизација. Филозофијата на заштитата е патогенот кога налета на испрскана површина на листот, не може да ја оствари инфекцијата. Тоа е успехот на превентивната заштита. Затоа што кога коренчето падне, ние по ни по кој основ не можеме веќе да делуваме, тоа е изгубена семка од 20 денари. И тука е крај. Мора или ново семе да се купи, или да се зива од негде расот. Наместо тоа, сигнумот по поникнувањето со една квалитетна апликација, бидејќи тие компоненти тука, и контактното, и системочното делување, и ништењето на питиумот, на ризоптонијата, на ботритисот, на сите тие чинители на младиот расат што може да дојдат, тука сигнумот ги нив штити. И за тоа ние имаме еден квалитетен чин на заштита, и јас сигнумот слободно, може да се љути некој, го сматрам лично од стручно практичен аспект, од оние искуства да се рече ги имам. И она ефикасност која имам добиено, за сигнумот ќе му го дадам епитетот спасител. Спасител на расадопроизводството од посите основи, за тоа што сигнумот со тие две нови компоненти, кои се синхронизирани, квалитетни и дават еден фантастичен подстрек, се иднина на сигурноста пред се во градинарското производство, а можам слободно да кажеме кога имаме при зрење на грозјето, кога имаме еден таков период, знаеме дека е ботритисот секундарен чинител. Меѓутоа, ако не сме го заштитиле лозјето од гроздовиот молец, ако има врнежиот дожд, тука можности за ботритисот се големи. Со комплетната заштита, само со килограм по хектар, ние имаме комплетна локализација на можна појава на ботритисот. Тоа многу луѓе го имаат докажено, многу луѓе го имаат потврдено, дека се работи за една новост која не случајно Европската заедница го има регистрирано како едно квалитетно двокомпонентно решение по однос на сите оние работи кои ги поседува. Ние говориме за лозарството. Јас пак, бидејќи повеќе притежнувам кон онаа чувствителност на млади, на градинарските култури, каде што промените, влагата, температурата во пластеникот се секогаш присутни за губење на имунитетот на младото растение, дали е тоа расат, дали е тоа домадите призреени и така натаму. Секогаш
си земам за право да кажам дека спасител за такви ситуации е токму Сигнумот. Со Сигнумот секогаш имаме сигурно производство. Тоа многу земјоделски производители го имаат сватено, прифатено и голем дел од нив Сигнумот го имаат како десна рака по однос на примената во пластеничкото производство, па и производството на отворено. И јас сум воедно убеден дека секој оној кој во прав момент, со права концентрација и доза, со правилна микронизација на честиците, успева да употреби Сигнум, бидејќи е тој компатибилен со други средства, може да има само квалитетно производство кое го посакуваат сите земјоделски производители. Повторно сме назад во студиото, слушнавме се она што е карактеристично за овој производ, кој што е важен во потребата за заштита на земјоделските култури. Професоре, порака до нашите гледачи. Пораката за гледачите ќе биде, бидејќи овој двокомпонентен препарат, а сме во ситуација на раноградинарското производство, каде што вие имате веќе видливи резултати и во Виничани, и во Росоман, во Неготинскиот дел тука кај Криволак, па тука во Кавадарци имате многу добри производители на домати. Јас викам, вие на Струмичани треба лекција да им држите веќе по однос на тоа. Значи, во тој период на расадопроизводство, примената на таквото средство со таа компонентност и широк спектар на делување, дава само една сигурност во успешната заштита на целото производство. Кога зборам градинарското, тоа не само за градинарството. И овощарството, и лозарството, и за цвекарството исто така. Имате вие некои тука производители. Со еден збор, ние ќе се трудиме и понатаму да тие овај, новини ги аплицираме да бидат во интерес на земјоделскиот производител. Но, мора да ја нагласиме вистината. Секој производител кој сака да искористи некаква новост, мора да има квантум на знаење за фенофазното користење, во кој период да се искористи, во која концентрација и доза да се искористи, во кое време да се... Затоа ние, дали ќе се јават во КТВ телевизија или лично, мислам дека бројчето треба да оди во оваа ракарон. Једноставно сме на располагање без никаква надокнада да дадеме допринос како производителот да има квалитетно нетоксифицирано производство, кој ќе одговара и за нашиот и за европскиот пазар. Професоре, благодарам. Благодарам и вам. И благодарам, почитувани гледачи и почитувани земјоделски производители, за одвоеното време и внимание. Се гледаме за 7 дена со нова емисија. Секој добро.